Почитувани граѓани, помина повеќе од еден месец откако се објави делумниот извештај за трошењата за реализација на проектот Скопје 2014, од кој што извештај може да се види дека незаконски се потрошени повеќе од 58 милиони евра за реализација на овој проект. Се наоѓаме на плоштадот Македонија, местото каде што најубедливо се смета за најскапо за тип на услуги од кафе и пијалоци. Согласно ревизорскиот извештај од општина Центар, за ставката кафе и пијалоци, 7 луѓе во текот на 9 месеци потрошиле фантастични 9000 евра, односно по 2000 денари на ден. Потребно е да се соберат повеќе од 15 луѓе да на оваа локација се напијат по едно кафе и еден пијалок, за да може да биде достигната оваа сума. Почитувани граѓани, повеќе од јасно дека само со губењето на власта од општина Центар се открија многубројни ставки за фантастичното неодговорно трошење на народните пари. Токму затоа, во изминатиот период, ВМРО ДПМНЕ се обидува во јавноста да наметне теми за дискусија кои што се паушални и непродуктивни, вклучително и тоа што е, а што не е тоалет хартија во оваа држава. А се со цел да се одвлече вниманието на јавноста од ваквото трошење и од суровата реалност во Република Македонија. А суровата реалност во Република Македонија е дека истата има најниска просечна плата во регионот и согласно информациите од Евростат за 2012 година во нашиот регион сме на последно место по директните странски инвестиции. Пред нас е дури и Косово. Очигледно е дека власта сака во Република Македонија да се зборува за се и се што, освен за реалноста и за начинот на кој што се трошат нашите средства. Значи, може да се зборува за се, освен за темите кои што живо значат. Следниот чекор кој што ние го очекуваме од ВМРО ДПМНЕ е дека реакцијата на оваа пресконференција нема да биде само празна реплика и навреди на раководството на СДСМ, туку дека до граѓаните на Република Македонија конечно ќе започнат со давање на одговорен отчет за тоа како навистина се трошат народните пари.